Младинките на Универзитетот Гоце Делчев во одбојка продолжуваат со одличните резултати. Овој пат на турнирот во Прилеп, штипските одбојкарки постигнаа две победи на две одиграни средби. Најправин дија славеа со резултат 2:0 против Форца, а подоцна ги совлада и одбојкарките на Партизан од Валандово со 2:1. Со овие надпревари завршија надпреварувањето во групи, пошто Универзитетот Гоце Делчев е на првото место со освоени максимални 12 бода од 6 надпревари. Со исти скор си и пионерките и кадетите на Штипскиот универзитет.